Денеска, значи, како домакини на една ваква работилница, ние сме презадоволни што успеавме да собереме, значи, младински организации кои што работат активно на полето на активирање на младите со цел да го искористат нивното слободно време, значи, онака како што треба. Задоволни сме бидејќи добивме, значи, позитивни коментари за организирањето на ваква средба и сите организации кои што се денес присутни докажа дека се заинтересирани за една таква соработка и за вмрежување помеѓу нас организациите, бидејќи навистина ова ќе вроди многу нови активности, многу нови проекти кои што би биле од корист, значи, не само на младите, туку и на целото општество. Иницијативата се реализира од Центар за меѓукултурен диалог од Куманово и има пред се за цел да воспостави професионализација и признавање на младинската работа. Се работи во соработка со Национално-демократски институт НДИ и во соработка со Агенцијата за млади и спорт. Ова иницијатива пред се цели кон признавање на она што го работат младинските работници во младинските центри, младинските клубови, услугите кои што се работат за млади, бидејќи младинскиот работник како професија воопшто и не постои во Македонија, значи не постои во регистрот на професии, а воедно и работата која што прават кон подигнување на личниот развој, односно подобрување на личниот развој на младите, не е признаена како таква. Ова средба денеска всушност цели кон едно регионално вмрежување на самите организации кои што се присутни од овој регион и заедно во соработка со Младинскиот совет на Струмица работиме на мапирање на каква младинска работа нудат организациите во овој регион, кои понатаму би требало да се здружат со цел за признавање на младинската работа, меѓутоа ќе служат како една неформална мрежа на младински работници за овој регион. Чекорите понатаму предвидуваат креирање на национална асоциација на младински работници, кои понатаму ќе работи на застапување на прашањето за признавање на младинската работа во едно и професионализација. Тука подразбираме и креирање на одредени стандарди за тоа како се работи со младите во зависност од контекстот, во зависност од нивната возраст, какви профили на младински работници постојат и така натаму. Ова е веќе, значи, ваквите системи за поддршка на млади се поставени секаде во повеќето земји од Европа и заедно и најчесто се менаџирани од самата држава во соработка со невладини организации, па таков е еден систем кој што ние целиме. Финалната цел на ваквата иницијатива е некаква легислативна или законска рамка за младинска работа. Меѓутоа, во процесот понатаму ќе видиме и во зависност од организациите која е конкретната потреба, бидејќи се уште сме нели на самиот почеток и работиме на мапирање и разговор со самите организации за да ги идентификуваме потребите во признавањето и професионализација на младинската работа. Па, генерално е добро прифатена, иако нашиот главен таргет не се само младински организации, туку организации кои што нудат програми за млади и кои што работат со млади луѓе. Најголем дел се види потребата дека постои потреба од професионализација. Организациите најдуваат на одобрување конкретно на Националната асоциација на младински работници и понатаму работните групи кои што би требало да се работат со институциите и би сакале повеќе да се вклучат. Конкретно до сега организиравме и неколку средби во другите региони, како што Источниот регион, Североисточниот, Полошкиот, Пелагонискиот, еве Струмите некако ни дојде како последна. Меѓутоа, за сега стоиме, има одобрување и се види потребата од откривање на од реализација на еден ваков процес. Добро, јас прикам во Струмица, младински совет сме задоволни како работи и докажува дека општеството има слух за потребите и проектите кои што младите ги реализираат. Меѓутоа, еве со размена на искуство, со слушање од искуство на ниво на Македонија, колку општеството има слух? Верувам дека едно од потребите околу признавањето на ефектите на младинската работа лежи токму во тоа да бидат повеќе препознаени
активностите кои што се прават во младинска работа, односно програмите на младинска работа кои што се нудат. И тука има повеќе сегменти во тоа признавање. Едно тоа е и во меѓу самите младински работници, затоа што не секогаш младинските работници сами себе си признаваат дека се младински работници или се препознаваат дека работат како такви. Понатаму во самото општество, нели, да биде препознаено и за родителите дека понекогаш може би е подобро да го пратат посто училиште да отиде во и да посети некоја програма во младински центар или во младински клуб, со цел да се здобие со некои нови знаења кои што ќе се комплементарни на тоа што ќе го работи во училиште. Легислативното признавање, односно признавањето од институциите кои што исто така ќе кажат дека таквите младински програми се потребни во секое општество, во секоја општина, со цел нели младите луѓе да бидат повеќе вклучени, дали тоа ќе биде во процес на донесување на одлуки или воопшто во некакви социјални програми, да бидат повеќе информирани и генерално значи за нивниот личен развој, на крај признавање врз основа на квалитетот, односно креирање на сами критериуми како една професија за тоа како кој ќе биде профил, кој може да биде младински работник, кој може да прави младинска програма, и тоа би требало да дојде од самите организации кои што веќе ги нудат ваквите програми, бидејќи тие работат на терен и тие најдобро знаат како треба да изгледаат таквите профили и програми и така натаму. Уште едно прашање за ова, освен што веќе се утврдат стандарди како да се работи, што да се работи со регионалното вмрежување, дали може ќе ја удостоите јавноста и со спроведување на некоја заедничка активност што е во организација на младите, ќе биде спроведена во сите организации за млади во Македонија? Па ова е повеќе иницијативата повеќе е замислена за соработка помеѓу самите организации. Креирањето на ваква национална асоциација е еден од сегментите во кој што всушност учествува, тоа ќе служи како еден совист на невладини организации, односно на граѓански здруженија кои што нудат младинска работа и кои што ги номинираат своите младински работници во истата, а креирањето на работни групи со институции со цел да се искристализираат тие прашања околу младинската работа, односно дефинирање на младинска работа, дефинирање на критериуми и стандарди за работа, се токму тие некои два значени сегменти во припремата, а веќе од есен би кажала дека самите младински организации ќе пристапат кон институциите на системот, во парламентите и до министерствата, и ќе поднесуваат барања за воспоставување на вакви програми во секоја општина.